Патот кон врвот понекогаш изгледа како пат без крај. Тоа е оној пат по кој мораме да поминеме ако сакаме да продолжиме понатаму. Прашањето не е во тоа дали ќе биде тешко. Тоа ни е познато. Прашање е како ќе биде потоа. Да бидеме храбри и решителни. Ниту една тешкотија не е бескрајна и ниту едно храбро дело не е без награда. Да тргнеме по вистинскиот пат. Да бидеме храбри. Да направиме еден ден и нашата земја да стане дел од развиениот свет. Бидејќи, Македонија е премногу важна за сите нас. 19% ДДВ.